вечни векови. Не му да сликаш ли? Да, да. Излези от тука. Айде, Благо. Кой те лова си да му да сликаш от тука? Айде, тръгни се. Тръгни се от тука. Юдо, тръгни се от църквата. Тръгни се от църквата. Каревски, вие полете си вашата работа. Вие нямате право да ме натерате. Ова е Божи храм. Ова не е куйча на... Ова не е куйча на Каревци. Ова треба да се страмите. Треба да се страмите, Владико, ба шо правите. Немој да ме туркаш. Немој да ме туркаш. Не. Не. Ова не може да би. Ова явна институција ова. Явна институција ова. Ова е народен имот. Ова не е куйча на Каревци. Ова е верска дискриминација и ова што го правите, ова што го правите, ќе одите на суд. Ќе излезам само од кај Каревци, а не од овај Божи храм. Срамота е што го прекините службата прво и прво. Срам да ви е, Владико. Да се срамите. Јудо, кој е Јуда? Нема да ме туркаш. Нема да ме туркаш. Нема да ме туркаш. Служеме, ти се мале кола. Ако може да ме мери. Мери. Час му веам. Не, не одам никаде. Не одам никаде. Не одам никаде. И Јуда, ако тебе не ни треба тоа. Нема да ме туркаш. Ако може удреме, мрде надвор. Нема да ме туркаш. Мрде надвор, ти се мала. Мрде надвор. Каревски, ја заминам, но после ова да не се чеси.